Кога живееме во 21 век, време кога луѓето низ светот возат по идеални автопатишта и улици, Штипјани се молат рано наутро безбедно да стигнат до својата крајна дестинација. И пред доаѓањето на зимата и поголемо опаѓање на температурите, мразот е видно присутен по асфалтот. Сведоци сме дека на првиот ден од најубавиот празничен месец, во Штип имаше верижен судир на 3 автомобили и едно комбе, случка за која постојат автентични видеозаписи направени од страна на нашата телевизија, на кој очигледно се забележува мразот создаден од присутната вода, која дошла таму од пукање на цевка од штипскиот водоводен систем. Побаравме конкретен одговор од службите на јавното претпријатие ИСР, која е и надлежно за одржување на целокупниот водовод. Според нив, тоа утро околу 6 часот пристигнала пријава дека дошло до дефект и излегла екипа на терен за санирање. Било со минимална интервенција, но оваа минимална интервенција за засегнатите луѓе кои учествувале во несреќата, покрај материјалната штета што ја имаат здобиено на своите автомобили, имаат и психичка траума. За никого не е сеедно да биде сведок, а не пак да биде дел од сообраќајка. На прашањето поставено до јавното претпријатие ИСР, дали би сакале да излезат пред камера и извинат, бидејќи и да не е нивна вината за пукањето на конкретната цевка, сепак е во нивна надлежност, кажаа дека претпријатието не се чувствувало должно за обраќање кон јавноста, затоа што тоа е секојдневна интервенција и било нормално при пониски температури поради дотраеност на системот да се појавува пукање на цевките. Нешто што не може да се предвиди. Сите знаеме дека секој втори или трет ден се јавува некој дефект, а најголемата штета ја трпат граѓаните, со тоа што или немаат вода во домовите, во време кога се соочуваме со пандемија од коронавирусот, и личната хигиена се препорачува да биде на максимално ниво. А како кога нема капка вода на славините? До кога граѓаните на Штип ќе ги толерираат овие пропусти и зошто претпријатието не чувствува обврска за транспарентно работење и да бидат чисти пред окото на јавноста?